Ма како се осмелувате да зборувате против него после ни се што помина? Си го скрши ноктето, си ги изволка пупината, освен лопачината, гребленцата и кофичето друго нема видено. 24-7 работи во одбрана на името, јазикот, го притискаат од курвараната европска домашни предавнички новинари, политичари, колумнисти, интернет активисти. Ма оставете го на мир! Имате ли ви обзир? Па тој само сака да си копка, дзида, молзи, гради, кради, сади. Ако печатеше стотици томови од светската книжевна ризница и ги делеше гага по библиотеки, за да може прост народ да се просветлува. Ами кога отвори факултети во секоја паланка, а? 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 Па шо ако фрли тешки милиони на веќе изпечатени дела? Па шо ако во просек има по 10 студенти на дисперзираните? Од каде да знае тој? Како Чупе, тој не се занимаваше со малиот принц. Тој го гледаше Рамбо, Роки и учеше аперкат, кроше, ласти, чврги, клоци, рафали, да мава, за да го брани нашиот идентитет. Визионер е тој, ма пастире овци! Оставете го мецената на мир, вие купилјаци комуњарски. И како не препознавате градителски се народен дух? И шо ако тоа се ваши пари и не е сега моментот и го прави тоа помалку мецена? Прашајте го Вангел Аце Станковски, кој курац вие нешто разбирате? Ма со толку споменици на квадратен метар не може ни се пармурат ни Азов да се пофали. А знаете ли вие кој бил ни Азов бе? Имате ли представа колку сме свеќи што го имаме како прв меѓу нас, а? А вие спомениците, зашто били од бранза, та немчи на лампасот, па се фалиле тешки милиони за шмизни, па се спуштени копита, па бикот имал само еден чист мадина, а ние македонците не ли имаме по два? Оставете го на мир, ме молам! Копитар едни, дали тоа е битно кога националниот идентитет е во прашајне? Повеќе идентитет има во мадината на бикот отколку во сите вас заедно, безстрамници едни перверзни. Се бурите за шмизлата, ами ако не беше шмизлата, кога ќе фатевте кикина бе? Ќе фатевте курац педерана по-европска што се крие позади западни вредности, курс се тресе, е тоа сте вие, предавници, изводи! Го закачате што го изгубил писмото на Фуле. Педерска работа е да го сатанизирате дека е антигей ориентинар. Па нели му ги гледате стокмените муциња? И таа насмевка што плени и освојува. Зар сте чори на нежната гестикулација што инкогнито ја зацкрива? Оставете го на мир! Ме молам!